Под маски, суроваскарите на Ѕвегорска сурова утре ќе го продолжат вековниот свадбен танц против злото и благослов за сурова, зелена и здрава нова година. Од Организациискиот одбор на манифестацијата во Ѕвегор велат дека сѐ е подготвено за утрешната манифестација. За утре сѐ подготвено, сите намирници за главната трапеза се набавени, огремно дрво, сите неопходни работи и сѐ е спремно и гостите ги очекуваме. Ѕвегорска сурова се одржува на Василица и привлекува бројни посетители кои ги следат живописните маски и ликови кои се изработени рачно, придружени со звуците на тапани и зурли. Па годинава ќе има околу 60 маски кои тргнуваат сабајле утрото во 5 часот. И одиме по сите куќи низ селото. За мештаните кои дел од нив се учесници по повеќе од 50 години, Ѕвегорска сурова е одлично искуство и традиција која се пренесува на следните генерации. Па искуствата се големи, сите постарите луѓе што се во селото, сите се подготвени. Имаме луѓе што 50, 60 години што уште одат. И најбитно е младите што се останале во селото и они имаат амбиции и се спремни да се продолжи и наредните години. Традицијата и фолклорот ќе кулминираат со избор на кум и старешина за наредната година, кој оваа година ќе биде проследено со гости и надвор од Македонија. А гости надвор од Македонија веќе имаме луѓе што доаѓаат секоја година од соседна Република Бугарија, спремни се и утре се тука со нас за поддршка.